Советот на општина Кочани на 57-та седница за командир на полициската станица го избра Бранко Стојановски. Членовите на Советот имаа можност да избираат меѓу тројца предложени кандидати од страна на министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и при тоа се определија за најискусниот меѓу нив, Стојановски. Бранко Стојановски е роден на 10 октомври 1967 година. Има завршено факултет за безбедност, а во полицијата работи полни 23 години. Започнал на работното место полицаец, потоа водич на сектор, заменик командир, командир, виш инспектор и сега командир на полициска станица. Во полициските кругови го ценат како исклучително стабилен и принципиелен службеник кој одговорно ги извршува работните задачи. Стојановски доаѓа во исклучително чувствителен момент за кочанската полиција, особено поради аферата Детонатор, во која се откриени низа пропусти на претходното раководство. Оттука и предизвикот за Стојановски.